jedna loša rečenica na amerikanskoj od predsjedatelja Biden, slučajno ili ne, rezultiraše su obje za ubistvo na Trumpu, sa atentat na Trumpu. Poradi ta jedna rečenica, to se izvinuvaše. Deka, može bi pogrešni zbor upotrebilo. To je politikata. Morate da vnimavate. So koji zborovi se zalagate za promenite i za politikite, za da ne producirate nasilstvo, omreza, podelova. Oti to može samo da generira novo nasilstvo, novi podelbi, mnogo povoljena omraza. I tuka nema kraj. Господин Бешевец, кога сада сама едвај успеваше да ја додржи владата, тогаш сите албански партии беа во власт. Имавме поделба готово 50-50. Сега имаме ситуација кога актуелниот премиер има мнозинство во владата. Зошто би требало? Значи, кога имале шанса, взимале 50% власт. Кога има некој друг шанса, ќе ти даде 10-15% власт, толку. Зошто тој принцип не се применува? Не знам, тоа... Сега го етницираме веќе, не е математика. Извини, си бил во опозиција, си взел 50% од власта. Сега јас сум во опозиција, ќе добиеш 10% од власта, толку е. Не вика мич, ама не можеш да добиеш колку станеш. Ако целата работа ја сведуваме на математика, тогаш вашата теза држи. Не е животот во Македонија, не е математика. Не е чиста математика, едноставна математика. Ние сме специфична држава. За жал, многу од тие атрибути на државност веќе не постојат. И уште, за поголема жал, ако продолжиме на начин на кој тоа го правиме овие изминати три децени од суверенността, прашање на време кога оваа држава и де јуре ќе стане федерализирана, тоа ќе биде неминуен резултат на непостојање на државен систем кој води сметка за интересите на граѓанинот и целата држава. И тоа со ваквата бинационална поделба на се и се што во државата. Ако не станеме општество, каде на вистина граѓанинот ќе треба да биде во центарот, не со фалс диплома, туку со знаење, вештина, доблести, етички норми, да имате чест да раководите со нешто во интерес на граѓаните на таа држава. Овде кај нас политиката сведува на плен. Е, сега сме ние, е, сега ќе видиме. Го прашавте, господине, да, го прашавте, господинот Бишевац, кога имало, кога етничките тензии биле покренати, дали во минатата влада или оваа влада, контактиравте дека сега овие прашања излегле на површина. Моето прашање до вас, да, е зошто? Се поставија уште на почетокот. Од председателот на собрание тргна, потоа околу нели нашето уставно име, враќање на уставното име, почна тензиите да ти да се етничките тензии да растат. Што му врско само на вистината имаме ние историјат на македонскиот национализам се потреба. Имаме ние историјат на креање на тие тензии во моменти кога тоа е конјуктурно им е потребно одредени политички субјекти. Особено пред избори. Диво населе, да не го заборавиме. Да, ама сега е после избори. Пачката на кале. Не, ама видете, тоа само значи дека тие методи се испробани рецепти. А што со диво населе, не ве разбирам. Тоа е дел од креување на меѓуетнички тензии пред избори. Ја не можам да разберам со тоа диво население. Ај сега ја класичен да земам... терористички напад, ако тоа се ја да земам да отидам на Косово со така овакво да влезам на тоа село. Таму како исто. Така е, класичен терористички напад. Ева, да не помислите дека штитам, меѓутоа сакам да кажам дека и такви средства се користат за остварување на политички цели. Да, тоа ми е штип. Тоа е целата работа. Значи, кај нас практично се е дозволено, што е ненормално. Ненормално е, тоа не е нормално, тоа не е одлика на нормална европска држава за кон која стремиме. Не може така. И пазте, во изборната реторика се дава рекапитулар што јас направив за мојата етничка заедница. Не се зборува што направив за државата, што направив за сите граѓани, што направив за мојата етничка заедница. Па се обраќа само кон едно гласачко тело. Какви се тие политички партии? Без разлика и да се обраќа кон едно. Па може ли да имаме ние нормален живот ако една етничка заедница напредува, а другите идат надоле? Фала Богу дека ќе дојме во конфликт. Јас стално ќе влеземе во конфликт. На моите бошњаци.
ќе им биде подобро. На секој план, кога на секој план ќе им биде подобро, и на македонецот, да, на албанецот, турчинот, ромот, влавот, хрватот, црногорецот и на тие 3500 бугари кои живеат во оваа држава, кога нив ќе им биде подобро, тогаш сигурно и на бошчасти ќе им биде подобро. И затоа имаме обврска ние да придонесеме во градењето на тоа подобро утро, не само за бошчасти, бидејќи не можете така да направите добро за него. Ако сметате дека добро дека некој ќе се вработи во некое комунално претпријатие и ќе има 22-3000 плата, сте ја утна работава. Кажавте дека етничките прашања повторно се на дневен ред, меѓу другото заради тоа што е повторно се вратило името Македонија, Силјановска во заклетвата го кажала, тоа е една од причините. Меѓутоа ќе ве прашам дали не мислите дека можеби тоа што е Дуј кажа дека тие бидејќи не се од власта, а државата се вратила во состојба како пред Охридскиот договор, пред рамковниот договор, дали мислите дека тоа не е уште поголем чекор кон тама, ако веќе ги споредуваме работите? Добро, сега Дуи се однесува како, знаеш како, кој го губиш на преворот, ќе си ја земам топката, ќе си ја имам дома, нема да игра никакво футбол. Ова е како ќе ви го струшам игралиштата. Сега не ќе го струшам, ќе си ја земам топката и никој нема да оди, сите ќе си ја да игра, сите ќе одат дома. Сега Дуи, си ги изгубил изборите, не те сакат во власт, тоа е тоа, сега ќе се делуваш како опозиција. Минатите избори, ништо страшно, нормално дури, за секоја политичка партија. Груевски победи со два пратеника разлика, вие се одлучите се одите со СДСМ и тоа си го направивте како легитимно. И ќе си ја платите цената за таквиот однос и завршена работа. И по мене би било крајно непринципиелно од СДСМ кога сега, иако се, да речем, победници Дуи, да направи власт со Дуи. И не сега, и да речем, ако тоа се случи и после, не знам, следни избори и така натаму, тоа што ја значи ќе се посипат со пепел. Тој потез си го повлече Дуи. За жал, се знае под чив притисок беше, ама сега, кога сакаш многу да слушаш, ќе си платиш и цената за тоа што многу слушаш. Чив притисок? Па се знае под чив притисок сега. Валјда не е под притисок на, како да кажа, бајде, на Босна и Херцеговина, се знае. Не, Босна е доволно бајде. Да. Добро, а преспанскиот договор никако изминативе години го заборајатме во однос на тоа што е спроведено и што не е спроведено. Сега како тема повторно ни се врати и повторно имаме еден вербален дуел со Грција. Што добиваме, што губиме од повторното отварање на оваа тема? Од политички аспект зборувам. Знаете, политиката и животот мора да ги гледате како процес. Не си е дадено од денес за денес и тука завршува работава. Тоа мора да биде еден процес во кој двете страни ќе имаат шанса за подобрување на она кај што може да се најдат заедничките интереси. Двете страни. И така треба да се сваке политиката. Разликите, напаѓањата, заканите, оценувањата, прво секогаш постоеле. И веројатно никогаш нема да исчезнат. Затоа што се дел од тој политички процес. Но суштината е друга. Изградбата на модерен европски систем како организирана држава, каде што граѓанинот во неголема мерка ќе може да ги исползува сите придобивки на заедничкото живење на таа територија и во таа економија, во тие културни и обштествени услови, градењето на тој систем е тоа што и нам ни е потребно. А ова ќе го имаме како разлики и секогаш како можност за разговор, договор, барање, изнаогење или неизнаогење, компромис, ние можеме да се согласиме и дека не се согласуваме. Сега да кажа дека не направило проблеми, туку отворило диалог со Грција? Јас мислам дека тоа може да биде сериозна шанса за еден таков диалог со грците. Тие се многу повешти и посилни, тоа е точно, како дипломатија, како систем. Не играат онака како што за жал одигра Зоран Заев, Димитров тогаш мислам дека беше министер за надворешни работи, бидејќи, како очекувате подобар договор, кога имате прво човек кој е подготвен да го направи тоа, иако пред тоа се колнуше во жичката, дека нема да го смени името на државата, и во вашата екипа се 5-6 луѓе кои, еве да речеме, знаат се, ама, а од грчка страна, која е многу појака и посилна, има 50-ина врвни светски експерти за прашањата за кои се правише договорот.
То значи дека некој вас практично зауши и рекол, те повлекол и рекол, дојдете, подпишете, ова ќе биде тоа што ќе мора да го прифатите, за да станете дел од НАТО. И еден ден, ако дојде тој ден, Европската Унија. Го прекршивме ли ние преспанскиот договор во некој член? Јас мислам не, али? Ја мислам не, меѓутоа, јас кога би играл, би играл другачи. Нели, јас бев исто председателски кандидат. Јас би го почитувал договорот до одреден временски период и дури оно што не е исполнато, би го исполнувал. За да после известен период се испрати демарш до грчката влада дека тие, ние сме го исполнили договорот, тие не го исполнуваат во таа точка. Нормално кога добро, тие ќе речат фала ви многу и толку. Нема да не ферма, така? Следното се праќа до Брисел и до Вашингтон. И до Обединените нации, така? И до Обединените нации. Тие веројатно пак нема да реагираат и потоа излегуваш и викаш вака. Бидејќи, ние исполнивме се, вие не исполнувате. Имаме три варианти. Една, и ние да не го исполнуваме, да го кршиме договорот. Втора, и вие да го почитувате договорот или да го раскинеме. Одберете што сакате. Имате три варианти. Работа, која ќе одберете, таа ќе ја прифатиме. Таа ќе ја прифатиме. Ама нема да бидеме ние провокатори. Сега сме ние провокатори. Тука е проблемот. Наситно провокатори, не сме го прочитале уставот. Не, мислам, согласен генерално со таа теза. Како да, ти кажем, ја изгубивме топката наситно, ни дадоа гол без веза. И тука морам да. Наместо ние да им дадеме гол у 90-та минута како што треба, ние се примивме на почетокот гол кој што мора да играме дефанзивно сега, ето тоа е. Она што генерално се согласувам со таа теза, тоа навистина веројатно. Што ќе каже, три варианти, или да. Почитувај го, или ја да не го почитувам, или да го раскинеме. Што сакаш тоа ќе направиме? Што има тука лошо? Но, за жал морам, бидејќи и јас доаѓам од таа фела, мислам дека новинарството медиумите, па ако сакате и некаква јавност, професорска, академска, мислам дека тргна, ја дочекаа на нож таквата, таквите ставови на актуелната и председателка Сијановска Дакто, Давкова и председателка Мисковски. Иако тоа нема да го сретете во ниту една друга држава на светот, обидете се во Америка да бидете против политиката на владата кога Америка тргнува кон Ирак, кон Либија или било. Обидете се да бидете дел од некакво независно и слободно новинарство кое ќе ги брани интересите на ова, во тие најголеми демократи. Јас не велам дека треба медиумите да молчат, но мислам дека одвај дочека да го кренат на пиедестал тоа што некој не го кажал Северна Македонија. Да бидеме поедноставни за гледачите, сака да кажете дека некои медиуми, портали, новинари во овој случај одработија за Грција. Одработија против Македонија. А дали работеа за Грција, сега не можам. Тоа, ако треба некого да обвини да работи за Грција. Но мислам дека да работеа против Македонија, против собствената држава. И тоа не е начинот. Јас не велам дека треба да молчат с краја да е. Со што точно одигра? Со инсистирањето дека Македонија го прекршила преспанскиот договор. До прашање. А министерка преди на недела во поранешната влада од ова студија исто кажа. Македонија го прекрши преспанскиот министерка. Од владата на СДСМ и ДУИ. Добро. Тоа би одговорот. Значи, папагалското повторување по 47 пати на Северна Македонија во било кое сообщение, кога од потпишувањето на договорот кај Зоран Заев и сите во тој блок, мислам дека не им служи на чест. А казната ги стаси и новија избори. За тоа папагалско повторување и за лагите, и за корупцијата, и за... Но, да се согласиме. Поедно, мислам дека малку повеќе сензибилност треба и кај новинарите во она што го работат, следејќи го интересот на граѓанинот и на собствената држава. Претпоставувам дека дел од новинарите. Ја кажам, дел, извини, да. Јас апсолутно не сакам да генерализирам, да. Тоа не е. Но јас ќе ја ратам работата кај политичарите. Малку помалку лажење во изборна кампања, давање лажни ветувања, лажни овакво измами изборни и ќе биде полесно. Ако не си лажевме дека ние ќе го враќаме уставното име едно друго, ќе си го прочитаме како што треба, нема да имаш тензии. Е сега кога лажеш, лагата ќе ти искочи на површина. Но што сакам да кажам?
На таков битен чин, заклетва на председател, веројатно требало бар десетина мудри глави да седнат и да кажа, секој чекор тамо треба да се... Што ќе биде? Се гледа дека целата, голем дел меѓународната заедница тука се очите како со ласер свртени ова и само чекаат грешка и да не уловат и после сега да не мелат умаш. И така не мелат, тоа ни прават. Е сега, ние требаше тоа да го дадеме, да се влеземе у машината или треба да излеземе во машината? Ние си влеговме сами во машината. Јас гледам тој чекор како шанса за обнова на диалогот. Јас во живот не сум рекол Северна Македонија. И искрен да бидам, ги делам луѓето, дали е СДСМ, ВМРО, дали е опозиција, по тоа, ако каже Северна, се знае СДСМ. Се искрен да бидам. Значи, јас не сум ВМРО. Ама не може да го кажам тоа Северна Македонија. Али, сега, кога стануваш веќе званичник на државата, сега мораш да направи стратегија. Сабајле, кој ќе тргнеш на работа, сигурно треба да размислиш денеска што ќе правиш. Не си одам на работа, ќе се подпевнувам и таму ќе направиш штета на државата. Значи, со оваа работа, ние си дадовме, непотребно ни дадоа гол на почеток на надпреворот и сега мора да играме дефанзивно, без потреба. Значи, можеме да одиграме другачије и можеме да ја свртиме и можеме да ја преземе иницијативата и можеме да им вршиме притисок. Сакам да верувам дека е дел од некаква стратегија за овој проблем повторно да се стави на маса, за да може да се разговара. И која стратегија после тоа да викам нашата земја? Велам... И како го решиме проблемот со тоа што земјата нема да ја викам никако? Многу јако решение. Не, добро, окей, согласно. Многу јако решение. Па тие тоа сакат, никако да не викам. Не можете да го сведете само на индивидуално право, јас тука апсолутно согласно. Тој договор, сакале ние или не, има правна сила, е признаен, и ние мораме да го почитуваме. Во овој момент. Просто е фасцинантно како власти и опозицијата 30 кусор години на назад не успева да елементарен консензус да направат околу најважните државни прашања. И поради тоа, предпоставам една од причините зашто на надворешен план не се случуваат порази. Еве, последен ќе го земам примерот со пописот во Албанија. Вие, господин Јакиловски, сте били министар, долго време сте во политиката. Зошто не можеме да најдеме зенички јазик за најосновните прашања во државата? Цената ја платят граѓаните државата. Не ја платят цената. Е, граѓаните, како не ја платят? Не, граѓаните наградуваат. Оние го наградуваат недржавничкото однесување, туку популистичкото однесување. Било за едните, било за другите. Они го наградуваат популизмот. Они не гледат кој е тој кој државнички се однесува, туку кој популистички се однесува. Кој е поубав за увото? Зубот е на ова музика да слушаме. Кај сум јас тука? Дали ми разбе? Кај сум ја или ова ми е убаво? Не е така. Кој мисли на државата? Веројатно тој треба да го наградат. Е сега, каде е проблемот? Они го, народот го наградува популизмот и нормално дека популизмот најлесно се доаѓа до политички поени, до власти, тоа се случува. Вината таму треба да ја бараме. И сега сакате да кажете дека ВМРО дојде сега на власт, значи, заради тоа што беше популистичка партија или според вас? И заради тоа што состојбете во државата се катастрофални? А што да не понуди некој страшен програм? Што разбравте ви од нивниот програм? Ај, кажете ми три точки. Од тие 1100 и не знам колку. Па така, како секоја политичка програма има многу работи. Кажете, три работи, кажете. Изградба на инфраструктура, анализа на нов клинички центар, реновирање на болниците. Е, па сега три. Нови униформи за полицајците. Сега ми има таму сериозни... Можам да ви набројам Окей, јас факам иронијата на господинот Ким. Тоа е сериозна политичка програма. Добре, јас морам да кажам нешто. Да не, окей, дека не знам. Ама, Сафет, ако имаш сериозна политичка програма, што ти треба популизмот? Ќе си победиш и без популизам. И после тоа, ако ќе водиш власта, ќе имаш помалку мака. Тоа е исто како Бранко, ќе си победеше фино и лепо 2002 година, искочи кажа, секој семејство по еден вработен. И тоа му го тријат, цел време поносот, вака му го тријат, Шо направи исто? А и така ќе си победеше. Тоа е само, некој, како да кажам, немање добра стратегија во изборната кампања. ВМРО ќе си победеше и без да иде на популизмот. Каде го гледате популизмот? Да бидеме конкретни, само ќе вам молам. Чисто за гледачите да знаат. И па кој се колнеше дека ќе го врати овакво името, уставно, старото уставно име? Јас се колнев или некој друг се колнеше? Во изборите, во кампањата, ни тој еден викаше да ми се одземе мандатот тако? Да ми се одземе мандатот тако? Како така зборите? Дека бугарскиот договор ќе се репреговара и така натаму, каде? Ај, отворете ги, видете се вие кој што зборува во овој избор. А јас секогаш сум тврдел дека ако ние
не го применуваме или го сакаме да го раскинеме преспанскиот договор, дека Македонија ќе добие санкции затоа што тој договор е депониран во Обединети нации. Метју Нимиц беше представник на Обединети нации. Ако ти опне санкции Обединети нации, тешко тебе. Певи Мицотакес денес имаше изјава кај што кажа дека најголемо оружје на грчката надворешна политика е менаџирањето на нашите пристапни преговори, а неофицијално е нели се става во игри замрзнувањето на ЕУ фондовите, ќе се зошто сега од Грција барат некој од нашата влада кажал дека договорот е реалност и дека тие целосно ќе го почитува. Е сега нашиве викаат дека тоа веќе го кажавме неколку пати ќе се почитува целосно. И сега што чекаме да се случи? Истото е тоа го кажа и Мицотакес кога дојде на власт во Грција. Не ни се допаѓа договорот, но ќе мораме да го почитуваме. Е па сега што е различен наративот на Мицотакес и Ама видите го само вокабуларот. Грчкиот премиер зборува за оружје. Го користи терминот оружје. Мислам, како да видам? Добро, политичко сега некогаш не сватите дека за стенкови и топови зборуваме. Ајде, ама е сега во јавноста се слуша тој збор. Затоа велам многу е важно во обраќањето, во политиката, во комуникацијата со јавноста, со гласачите, со политичките противници, да внимавате на зборовите. Тие се тие што можат и да убиваат. Да. Да тоа морате да внимавате. Не е тоа, само јас ќе кажам, гајле ми е сеја помина, добив аплаузи, заврши работа, отидов на друга страна, ја ги прилажам. Не е тоа, тоа не треба, не смее да е суштината на нашето битисување овде во оваа држава. На човештвото, не поинаку. Видете што е еден погрешен збор. Не велам сега дека е директно поврзано, но може би е била некоја иницијална каписла за пукањето на Трамп. Не можете да не внимавате што зборувате и што ветува. За кој збор конкретно мислите да им биде јасно на гледачите? Има во една изјава со која практично... Споменувате втор пат заради тоа. За која практично Трамп го покажува како цел, го представува како цел, како легитимна цел. Он сигурно не мислел дека некој ќе земе пушка па да пука во него. Но невнимателно употребен збор за кој Бајден Трамп се изби. Го поставил Бајден или Бајден Трамп? Бајден Трамп. Зашто се извини? Да. Зашто се извини, бидејќи е свесен дека не знаете кој е оно што ги прима вашите пореки. Со какви проблеми по главата ги прима. И како ќе реагира? Може малце тук. За разлика од нас, кои ние сме, по принципот, кај нас важи ваква девиза. Шут со рогат не се боде. А ние сме шутите. Наведната глава сабја не. Американците не. Американец кој има пушкава у рука, тој не се плаши. Тој ќе погине и ќе пука. Добро, само ќе ве молам, не ќам за нас македонци да се зборува дека се шути. Ама... И покрито така што го мисли, нека тоа не дозволувам тогава. Ние така мислиме дека ние не можеме да политички битки, ние не можеме да биеме со нив политички битки. Дека ништо, не можеме сами да направиме. Секогаш мора да попуштиме. Американецот, јако е тоа држава, која што буквално владае со целиот свет, американецот како американец бара слобода. И тој се бори за својата слобода. И он смета дека Трамп му ја нарушува неговата слобода. И он зима пушка и е спремен да го убие. Има разлика меѓу овие народи овде и тој народ таму. Тој е сосема друг народ. Тој е народ вооружен. Нема некој таму кој нема 2-3 оружја дома во неговиот станд. По 2, по 3, по 5. Калашникови, што може би еден од клучните проблеми за количеството на насилство што се случува во држава. И токму ова што го кажува, поставување таргет од страна на Бајден и така натаму, за него е позив нацијата. Бара ова човек да се ликвидира. Ме разбирате? Тоа е добро што кажува, дека треба се мисли она што ќе се зборува во политичките пресметки, колку тоа асоциран дури и на крв, на убиство. Јасно. Малце по-конкретно да одиме сега. Вие сте граналачалник долго време, кажав бевте министр, сте располагале со буџети, знаете како со пари во институциите. Сега овој заем ние што го земаме од Унгарија од 500 милиони евра, за вас е добар, лош, исправен потек, неисправен, на што треба да се внимава, какви опасности носи, какви придобивки носи? Абе, секоја пара е добре дојдена. По мене, најисправно е парите да се потрошат во стопанството.
ако може да се создаде нова вредност, ако може да се отвори ново работно место, ако може да се зголеми GDP-то. Ама нема да ви биде лошо за некој проект во Карпош да се потроша. Не знам сега што е за мене добро. Па треба да зборуваат сега. А ние ќе ги потрошиме за канализации и такви работи, ми разбирате. Најдобра варијанта кој ќе се взимаат пари од надвор, ние внатре колку имаме толку треба да градиме. А пари кои се взимаат на заем, тие пари треба да се вложуваат во стопанство. Така. Зависи за што ги трошите. Кој се создава вредност. Таа вредност отвара нови работни места. Таа е мултиплицира врз GDP, врз туризам, врз едно, врз друго, трето. Мислите дека нека не е правилен потек половина од овие пари да се потрошат за општините, за инфраструктура, за канализација, за некои основни животни потреби на граѓаните? Бидејќи се вие можете сите да ги дадете во економијата, меѓутоа ако граѓаните се уште покалодат некој место, колку е архаично вака да звучи, мислам тоа е реалноста. Абе, многу полесно да одиш покал отколку да немаш кај да работиш. И да ти празен џебот. Тоа е најлошо. Ние имале времења кога сме оделе покалови, ама родителите ни работеле оделе на работа, со точак оделе, оделе на работа. Значи најбитно е дали ние ќе обезбедиме нови работни места. Тоа е клучот. Ќе аплицирате вие за некој проект за овие пари? Да, негде за 150 милиони. Значи не е баш недобро ли ако можете да аплицирате? Сега не зборам, сега вие ме прашавте дали мислам дали е добро или не. Јас сум бил министер за економија, не сум бил бозаџија, министер за труд и социјална политика. Јас зборувам што е најдобро за државата. И јас кога би бил во влада, мојата сугестија би била таа. Ама сега јас сум тој што треба да бидам консумент. Вчера ни стигна депеше, председателот бара до утре до 16 часот да кажете колку пари ќе барате. Добро, толку пари ќе бараме. И тоа е тоа. А ако ме прашате мене како човек економист, како бивши министр во влада, јас ќе ви кажам дека секој денар земен на заем најдобро да се вложи во стопанство. Благодарам на да разбирам. Не постои лош кредит, ако нормално е тоа во рамки на камати кои важат за целата меѓународна заедница. Не постои ни лош кредит доколку се употреби на вистински начин. За вистински цели. Ако тоа не отиде на некаква потрошувачка или купување на социјален мир, тоа е супер работа и ќе може и да се враќа. Но ако тие пари ги фрлите во такви работи како, кои нема да ја зголемат вредноста, добро, подобра инфраструктура во општините нема да придонесе и за развојот на економијата? Индиректно? Ама апсолутно тоа не, ама не, во право е господин Јакимовски. Сега зборуваме за што. Се анализира многу пари се. Државата е многу комплициран систем. Што треба да функционира на милион нивоа? Што мислите? Се разбира. Побитно е да направиме 500 метра канализација или да направиме трафостаница од 500 киловати кој што ќе напојува 4-5 фабрики и ќе има стабилно снабдување со струја. Нема да имат прекин на струја, производството ќе им тече, испорака ќе имат. Што мислите, кој е побитно? Ја вас ве прашам, вие кажете. Не е ирелевантно што мислам во ситуација. Не е ирелевантно, ти си некој кој па зашто кредитот? Креира јавното мислење. Зашто кредитот? Апсолутно. Тоа е работа за тоа плата зема. Кредитот, знаете како ќе обратиме кредитот? Од овој што треба да произведе, што треба да спакува, што треба да продаде, што треба да извезе, од неговиот данок ние треба, ако тој плати повеќе данок, ние ќе може да го вратиме кредитот, ако не добро, значи да скратиме во реч што сме земале пари, меѓутоа вие ако сте можеле да дадете нека сугестија, повеќе би префрлиле во економијата, помалку во локалната самоуправа. Е сега нормално како и за сите теми, власти и опозицијата и тука имаат кавги, од се да само употребија термин еден должничко робство кон Унгарија. Со се почит, навистина јас знам многу луѓе од таа партија. Абе, знаеш што, сите сме робови, некои на американци, некои на унгарци, некои сите станавме робови. Значи, не секам да трошам зборови за партија која од државотворна се сведе на... Не за партијата, за ставов. Не, па, ама тој став го произведуваат тие луѓе. Апсолутно. Тие луѓе го произведуваат. А тие луѓе доживеа најголем можен изборен дебакал. Добија најлоша можна оценка од нивните симпатизери и поддржувачи за нивната работа во изминатите 7 години. Јас предупредував уште пред неколку години дека ова ќе му се случи на Социјалдемократскиот сојуз поради политиките на Зоран Заев и после Ковачевски. Со тоа што јас мислев дека ќе имаат повеќе од 20, тие ни до таму не стаса, а сега еве можам да предвидам дека на следните избори со оваква политика, со овакво однесување, со овакви партиски соопштенија нема да имаат ни 10. Готово, завршена приказна. Тоа е, што се несува до мене, мислам, не го посакувам, тоа е партија со
со многу низок политички потенцијал. Мислам дека ќе стане спотер партија во иднина. На кого? На социјал-демократскиот сојуз. Таа ќе биде спотер партија која ќе се користи како помлад коалицијски партнер во пресметките на поголемите играчи. Така, дел од стравувањата и тој наратив е дека дел од овие пари, предпоставам оној дел што е за општините, дека може да се потрошат и да се сватат како подкуп пред локалните избори до година. Има логика нешто во ова? Сега, мислам, тоа нема логика. Зошто би требало да има логика? Дека би било подкуп пред локалните избори. Зошто? Предпоставам за повеќе гласови, нема зашто друго. Па, добро. Размислиле и процениле точно е да идат и локални избори. И они процениле дека треба да се убризгат одреден број на средства кај локалната самоуправа, доаѓаат локални избори. Што тука мене, нелегитимно? Сосема легитимно. Луѓето од сега се спремат за локални избори. За разлика од некој што спиеше кога доаѓаа избори. И тоа е тоа. Кажа како резултат на лошите политики. Не, Сафет. Тоа што СДСМ не победи 2016 на избори, на платата дојде 2024. Со камата. Не разбрав. СДСМ зема власт 2016 година, односно 2017 формира влада со на непобедени избори. Така е. На платата дојде 2024 со камата, и тоа со затезна, со интеркаларна, со многу камати дојде. Нарвучење, никогаш немој да правиш нешто што не е природно. Освен една работа, згора на тоа што јас мислам принципиелно дека Груевски имаше работи кои што требаше да коригира, но во суштина, во глобала, добро ја водеше владата. Окей. Во. И сега, тука, ние дојдовме, направивме една паралела измеѓу практично споредбата со таа предходна влада, се потруди некој да искомпензира со Катица Јанева, со притвори, со затвори и така натаму, а не со работење. Значи, и мислеше дека затварањето, притварањето и така натаму ќе обезбеди кредит за навек за да може да се поведе на избори. Слично, на платата дојде. Слично се случуваше. Неработењето дојде. Да не идеме подалеку во Србија. Со години радикалите на Шешелј и Александар Вучич секогаш победуваа, никогаш не формираа влада. И тоа може да трае многу време, но еден ден тоа, таа цена што другите играјки ја, тергајки ги на страна, ќе ја платат. Сега ја плаќат од 10 години више. Така е. 12. И погледни економски резултати, работа, патишта, Србија и Србите не се слободна држава. Правото на поинакво мислење практично се во ситуација многу слична кај нас на времето на последните две години на владењето на Никола Груевски. Да бидеме прецизни, затоа што јас се согласувам дека Никола Груевски на почетокот на својот мандат многу, многу, многу добро си го работеше оно што требаше да се работи како држава. Јас тука се согласувам. Тие промени работи кои значаа економско подобрување, економски раст. Тоа се раст од 4%, што овде кај нас е ретко, практично, во оваа држава, но таа влада ги правеше тие 4% раст. Но, се согласувам дека може би моментот бил таков да се направи таква влада. Спротивно на волјата на мнозинството гласачи, но тоа не е ниту прв пат, ниту само кај нас се случува. Грешката е втора, на друго место е варам. Тоа што Зоран Заев ниту имаше знаење, односно, јас ја која велам Зоран Заев, тоа е персонификација на она што се представува како политичка елита или гарнитура која го презема раководењето за државата. Е таму владееше незнаењето, непотизмот, криминалот, корупцијата и тоа дојде за наплата со тоа што беа присилени за да останат на власт и да ги продолжат тие работи, мора да ги постават концесиите, кондуи. Ај, повлете, бидејќи истече време. Сега играме по многу тенка жица. Нашето пријателство со Орбан ќе биде многу битно и ќе се исплати повеќе кратно ради пријателството, на отвореното пријателство и подршка на Орбан кон Трамп, ако победи Трамп. Ако не победи,
Е, слушнав таа теорија што запати овие денови. Е, ви благодарам и на двајцата за учеството во вечерашната емисија и што ги споделивте ставовите. Јас мислам дека американската политика во суштина, иако е многу важно, иако е многу важно кој е првиот човек, но тоа е поинаку формиран систем и таму интересите на Америка пред се се да, ви благодарам уште еднаш, а почитувани гледачи, таа ќе искористам од јава да кажам дека тоа што сите го знаете, дека во овие моменти на повеќе места низ Македонија има големи пожари, голем број пожарникари, полицајци, армија и со помош од пријателски земји се обидуваат да ги стават пожарите под контрола. Исто така слушнав и дека има потреба од волонтери и доброволци кои што сакаат да излезат на терен и да им помогнат на нашите тамо да ги спасиме шумите и како што велиме дека Македонија не се сака само од протестатура. Сите оние кои што можат имаат желба, ги повикувам да отидат да се јават во Црвениот крст, да се јават во 112, да видат каде треба помош, каде има потреба доброволци и на тој начин да им помогнеме на институциите се справат со овие пожари. Ви благодарам уште еднаш за вниманието и останете со програмата на Канал 5.